ženo. Dobro jutro. Si se fatila ušte rano, rano na, za rabota. A mi da pozačistam malko. A. Neka liči. Ete, može da dojde nekoj na gosti, pa da nije vidi vaka kućata nečista. Aha. Ne je ubavo. Ave, žal mi je što te gledam vaka, da tresiš rano, rano. A znam deka si bolna, nesi arna i grbot te boli. Što ne, vikneš kerkati da dojde malku ta da potresi. Tuku zastanala od izutrina na čardak od onda i tuku samo gleda. Ne je lošo da dojdi nešto da nauči da raboti, oti kako ti ja mažime vakva. Koji da ja zemike nija vrati vakva mrzljiva i ništo što ne zna. Da ti kažem pravu mažu, žal mi je da je mača. Ajde, ajde, da ne se zdajalo kuća da se kuki. Što će mi kažiš? Natažena je kutrata deka ušte ne je mažena. A site vrsnički što je beja drugarki se omaži javek. I sjega ušte ja da ja skurivam, pa makata da i bide ušte po golema. Ostavi ja. Dobro, ajde. Ajde, kako što će kažeš ti. Samo da ti kažem pravo, ti si vinovna što je vakva, ništo što ne zna. Da mi ja vratat vakva mrzljiva, ne sakam. Ajde, ajde. Ne zboruvaj tak. Ne je ubava da zboruvaš. Dobro, ajde. Ajde da ne zboruvam, da ne gijarčam zborovite badijala, da pobrzam ja za pčaršija. Da ne zadocnam. Ajde, ulezi u kući. Dobar den, komšija. Dobar den, dobar den. E, vidi ja, vistina je mnogo ubava. E, mi jas ništo da ne rabotam, sad je na terzija da odam i za ništo da ne se grižam i jas ki vidam ubava kako ne. Veliš? Vistina ti velam. A što ti ne mi veruvaš? Mrajde da si odime. E, še, ne znam, sinko, to si je tvoja rabota. Ti kako si rešil? Ja tako rešil, tato. Ma ja sedi ki mislev, deka porno ke veše ti da najdeše nekoje uba. Pa sega, i da ne je tok uba, da je vredna domakinka. Se ova, veliš za uba, uba, ama šo znam, sum slušal, marzeljiva bila mnogo. A, tako zboruva, tatko, ne je tako. Aha. Arna si, arna si. E, pa sega ti kako si rešil, ako si rešil da je zemi me, kaže, popara me. Ej, aj zdravo živo. Ajde. Dobro dojdov te. Dobro te najdov me. E, znam zašto ste dojdeni. Kjerka mi da je barate, ne li? E, da, da. Za to sme dojdeni. Ete, sin mi ja videl, ja bendisal mnogo. Aha. I veli, jali ta, jali nikoja druga. I se, što da pravi me? E, vednaž da ti kažem, vaka. Dolgo vreme se poznavame, česta si je imame i zato ne sakam da te lažam. Kjerka mi sum rešil da ne amažam. Kako tako? Može bi ta saka? A zašto? Zašto? Zašto da ne amažiš? Čekaj da ti kažem, prijatelje. Ne znaješ i ti nas mnogo odamna. Domakini luge sme. Сија гледаме работата, куќата зафатени сме си. Заошто да не ја даваш, а? Те знам и тебе, и фамилијата, и куќата, се ти знам, и момчето го знам. А ошто од малечко го знаеш? Е, само не сакам да те лажам како и другите што доаѓале да ја бараат керка ми. Зашто? Е, да знаеш, пријателе, што керка сум изгледал. Шо бе? Многу е мрзлива. А! Затоа... Не се плашам толку што ќе ја видиш мрзата незина, колку што се плашам дека ќе ми ја вратиш назад. Срамот да биде поголем, ете то. За тоа ич не бој се. Е, знам јас, кешки тоа нека е маката. Ти ако решиш да ја дадиш, еве, мојо збор јас ти го давам тебе. Назад нема да ти ја вратам. Така ли, синко? Така. А, така. Нема да ја вратиш. Па нема да ја вратам. Е, па... Си знам јас. Е, ако е така, нека биде. Е, па, ајде, Илли, ајде. Ајде, Илли. Ајде. Брате, ми кажи? Не, не ти кажи.
Затоа што ти велат, по три гроши, да не ги даваш. Оти ја... За два и пол сакаш? А, не, може, брате, два и пол таму, два и пол ќе се соберем. Два и пол, два и пол, еден грош ќе ја иде. Таму еден грош, она му еден грош. Па, ево. Добар. А, здраво. Стаса, а? Стаса, ама, браќа, денеска папсан сум одрава. Аман, бе. А, шо? Толку муштерии се насобраа во Дуќанот. Много, а? Што морав да му помагам на момокот. Ама? Вие, како сте? Ние знаеш, е, фати овде, фати он, и ние се изморивме од работа. Ве гледам изморени. Да. Па, да се напиеме по една. Е, може. Е, сега ќе донеса джините ракијски. Жени, ај со таа ракија на поврзу. Ди, бе, брате. Снима ред. Повели домакини. Ама так. Повели? Е, вистина, брат. Да. Да ти кажам право, многу кејф ми направи што се ожени. А, бога ми, жена на јубава си зеде, така? Така е, брат. Деспина е многу убава. Колку мина ја бара за жена, само ти имаше среќа само да ја земеш. Само тоа имаше среќа само... и тоа. Каква жена? Ај, на здраве. На здраве, брат. Ај, не ме тешете, оти знам дека не мислите така. Вас лесно вие си зедовте жени пчели. Има кој да ве рани, кој да ве испере, кој да ве дотера, кој ракијичка кој да ви даде. А јас? Јас да ви кажам право, ја сакам. Ама вака повеќе не можам. Срам ми е. Од татко и мајка срам ми е. Не грижи се ти. Штом татко вели така, штом тој дал збор дека нема да ја врати, тој сигурно нешто наумил. Ќе го дотера тој убод. Не грижи се ти. А, дојдовте. Дојдовме, мајко. Токму на време, ручекот ти готов. Ајде да одите да наместите, ќе си дојде мојот домакин, ќе си дојдат вашите домакини. Се да биде токму на време. Арно бе, ајде, ајде да побрзаме. Ти невесто, кучињата ги нарани? Како не сум ги наранила, ги наранив, не бери гајла. Ајде, да не, да не мислам. Ау! Снао, ти тука си? А, тука сум. Па, ке си дојдат домакините. А, да, да. А, да ја наместиме масата, да ручаме. А, време ручек е, знао. Што? Дојде време за ручек? Дојде време за ручек. А, треба да се придонесе уште некоја чинија. Хајде, стани. Да станам, а? Да станеш, знао, да станеш. Па, добро, ајде. Убав ручек сте сготвиле денеска. Ај, машала! Е така, брос, ај сега да ручаме, ко што рекол Господ. Ајде да почнеме. А синоиве галиба денеска баги работеа. Работеа, неги. Ама и баги ке јадат. Ајде сега, кој колку заслужил, толку е и да јади. Дени! Ајде! Опа! Ајде, синко! А, така! Ајде, дени! Мајка, браво! Ајде, ајде, земи! Е, рековме, јас и мајка, енос на крајот. А, така! А, така! Дај знаја од ме. Е, така. Е, ајде сега од ова. Е, така. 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 А, така. Ајде ти, синко. Ајде тебе. Ајде мене. Е, така.
Ай, сега. Добар ден, татко. Добар ден, жена. Добар ден. Добар ден. Гледам, Деспино, дошло време за јадење. Еми, гладна сум, Митко. Откако се омажив зате ме, ништо не јадам. Те оти не ми давате да јадам, де. Шо, не знаеш? Не знам. А, ако ќе научиш? Еми, ќе научам. Научиш. Ајде, ајде, влегувајте. Ајде. Ајде, деца. Ајде, да каснеме шо дал Господ. Денеска, синови мои, вие галиба многу работевте. Работи, ајде, затоа и многу ќе јадете. Ајде, така. Ајде, ај, вие снај, денеска баги сте работеле и вие ќе јадете. Што бе и мазници сте направиле. Убей. А, така. Ајде и тебе. А, така. Ајди тебе, опа, па, па. Ајди тебе, синко. А, така. Ајде, жено, тебе. Се ми домакинке. Сполај. Ова, за ме. Ова, за те. Ти, Деспино, што сработи денеска? Што сработи? А? Кажите, кажи. Што работи в денеска? Еми, ништо, ништо. Ништо, велиш? Ништо. Еми, ништо и ќе јадеш. Здраво, живо, мајко. Здраво, живо, Кирко. Каде сте тргнале? Нагости, Керко, кај тебе да те видиме. Кај мене нагости? А, па вакви сте тргнале? Еми, какви да тргнеме? Арни сме, што рифали. Леле, назад. Брзо земете некаква мотика. Па дури тогаш нагости кај мене. А. Да, да. Што ке ни се мори Керко мотики кога нагости сме? Не, не, не. Земајте прво мотики, само малку да покопате во бавчата оти... Еми, како се мотики да сме зелени, да сме покопали во бавчата, ние нагости одиме, не одиме на работа. Нагости, па вие не знаете дека свекор ми. Нема да даде ништо да ве нагостат, ако во денот ништо не сте му сработиле. Затоа сега, земајте мотики, па дури тогаш нагости кај мене, ако сакате, нагости да бидете гости. Ете така, хајде сега.